durante otras lamentan una sosto y va nace col subien cultura nas lovna strana nace coe obstestvo Stained е хеви метал бенд од Скопје, Македонија. Бендот е започнат во 2011 година од страна на Синиша Ѓоргиевиќ перкусии, Стефан Цветевски на гитара и Иван Костичевски како вокал, а подоцна се придружува и Ведран Ановски на гитара. Бендот зема инспирација од повеќе реномирани групи како што се Opeth, Catatonia, Poison Black, Sentenced, Paradise Lost и други. Свирите гневна, прилично гневна музика. Која е пораката што сакате да испратите тоа? Така, едноставно целова поинта и на бендов ние да ја презентираме, да кажам, таа по-мрачна страна на секојдневните случувања. Значи, текстовите се многу реални, значи нема фикција во текстовите. Тоа се пишани состојби, низ кој што еден човек поминува. Така што многу и од песните се, мислам, конкретно за текстовите, се од вистински приказни, значи од случаи кои што не се имаат десено. Така што мислам дека целава, а да кажам, поента на бендов е да ја долови таа малку помрачна страна, мислам, страна која што е, да кажам, не е толку опатена и некако се избегава да се воопшто да се дискутира, сметајќи може би дека и е таво и слично, меѓутоа тоа е една искрена музика, можам да кажам. Е, ми раскаже една убава приказна што трае десетина години, може да ми направиш една компарација што е различно од пред 10 години до сега на локалната музичка сцена. Да. Значи, има разлика и тоа евидентно е. Тоа што почнавме да свириме конкретно 2011 година, имаше активна метал сцена, значи имаше, па да кажам, добри 15 до 20 активни бендови кои што правеа музика, издава албуми, значи се организира свирки, ивенти и имаше и повеќе, да кажам, заинтересираност од страна на публиката. Сега некако изменета таа ситуацијата. Значи, освен што е поминато време, бендовите некако како да почнаат да се публикуваат, значи дали од можеби, ја мислам дека најголем проблем купењето на мотив, бидејќи реално
се е поврзано. Значи, публиката се смени, зборам за некако младите се ориентират повеќе кон, ајде да кажам, некои други понови жанрови. Нема посетеност на свирките, а и нема каде да се организира. Значи, тоа е исто така проблем, пошто реално немаме клубови каде што би се правеле тие евенти. Порано имаше, сега, значи, тие се пренаменија, значи, организираат некој друг тип на евенти. И се до тоа си повлекува, меѓутоа имаме, значи имаме може би сигурно десетина активни бендови и сега и мислам дека се подобрува ситуацијата. Значи пред неколку години мислам дека беше старо многу послабо во тој поглед, меѓутоа мислам дека ќе се сменат работите. Верувам дека ќе се сменат. Која е мотивацијата што ја држи? После имаше еден пат, напуштаат членови, па нова постава. Која е мотивацијата што држи вас што сте постојани членови? Повторно и повторно се собират. Е, тоа е добро прашање. Значи, имавме сварно, да кажам, посериозни проблеми, значи, во поглед на опрема гараже и поставата ни беше секогаш проблем. Меѓутоа, мислам дека жобата за затворење, значи, наша авторска музика не држи некако. Значи, имаме некоја кохезија во тој смисол. Значи, сите песни до сега што ги имаме направено, без разлика дали ќе искочат некојаш или нема, се надевам дека ќе снимиме се што до сега сме направиле. Сите си имаат своја приказна и не се толку така направени. И мислам дека стварно го си ја сакаме музиката и го правиме тоа, значи, зашто посетјаме дека треба да го направиме. Значи, бендот кој го почнавме, тоа беше ајде кажам некоја заеднички идеја на когаш бевме стварно помлади аматерски музичари кои што имаат заедничка визија. Имаат сличен вкус за музика и некако се соединитме, значи испана стварно нешто што е за нас многу, ајде кажам, светобилно. Да. Во однос на музичка инспирација, членовите од бендот вака поединечно што се слушаат по дома. Се слушал многу често, као да, ние сме металци, ама овој дома слуша класика. Што слушате по дома? По дома? Мислам дека во главно метал, да, значи верувам дека сите слушаат, меѓутоа имаме вариација, например, тоа дано знам дека Синиша конкретно слуша рок, значи алтернатива, Ведран исто. Стефан има и он исто така некои музички варијации, значи мислам дека сите сме во главном тоа што го правиме, генерално и го слушаме, меѓутоа не мора да значи, значи на пример ја конкретно сакам и електронска музика. Така што мислам дека во главном слушаме метал, меѓутоа има варијации, има мислам. Што би ни препорачал вака нешто што е ново, а ти фаќа уго? Спремна за стил бенд, за... Што сегаш? Аха. Што мислиш дека треба да слушне некој што ќе гледа ово? Па... Вака, јас генерално сум попатен во, да кажем, оние северни нордиски бендови, така што има фински бендови кои што имаат сварно многу добра локална сцена, така што да, мислам, пријател сум со еден од нив, бендот се вика Скарсо Соличи и е сварно многу добар бенд, значи негде после нас се формирани, негде жанровски сме тука некаде и мислам дека на сите љубители кои што сакаат таква музика, значи мелодична, а речам енергична, значи во суштина метал, треба да ги слушате. Што сте правеле муавет вака што сте си разменили од нивната локална сцена што имаат они што немаме ние? Они имаат, да, јасно, они имаат пред се клубови. Значи они имаат клубови во смисла на буквално да не претерам во радиус од 500 метра, километра, они имаат неколку клуба, кај што уште утре може да има ивент. Значи, ако има, ако се
има спремност, ако има бендови, значи они можат од денес утре да се договорат за свирка и да има посетеност. Така да има голема разлика, меѓутоа, ајде да кажам, не обескрабрува тоа. Значи ние се тераме, си се прилагодуваме на условите кои што нели владеа тука и едноставно ајде го тераме нашиот сон, нашата визија. Добра, а у однос на публиката, конкретно посветеност на публиката на самите бендови. Мислам дека ние имаме прилично посветени слушачи на музика која се веќе фанови на бендот, особено на метал сцената. Има, да, има. Ја во помал број се, меѓутоа е конкретно за нашиот бенд. Има група на луѓе, може би да кажам, најтесна група 50 на луѓе, кои што од самиот почеток не слушаат, значи од тој демо фест од првата свирка 2012 година јануари, па се до денес. И значи тие песни кои што сме ги свирале тогаш ги помнат и ги бараат, така да секако дека тоа ни значи и ни е драго. И мислам дека ќе се надевам дека ќе се зголеми тој број. Добро, се има од уште од одамна времиња за звика. Имам муабети за овие групи на луѓе, правим муабет конкретно за металците, они си имали место за собирање, место за, знаеш, низ градот. Кај е сеја тоа место кај што е центар на металците? Така, место за собирање, да. Имаше порано, да, неколку локации, со тоа што мислам дека тоа малку се промени. Така што парк си останува место, значи кај што сите се наоѓаме, зборувам од локални бендови. И нормално дека луѓе најчесто значи може да не видат таму, а парк Плочник, кога се излишно. И се супер го спомна парк, ние се сме у парк Сара и тие двете некако ни се вразуваат одма на темата што ни е на денешната емисија. Ние парковите не ги чуваме, а не па она другите ствари. Што мислиш за целиот момент на не знам дали можам да кажам постоењето на екологија, еколошка свест кај нас. Така, да. Тоа е една тема на која што сите некако треба да се посветиме и да сватиме сериозно. Реално, животната средина е многу битна работа, значи на секаде околу нас и сите на засега, така што треба да ја подигнеме таа екосвест. Мислам дека ко прво и малку и градските власти, значи треба да помогне. Во смисла на колку пати сме се нашле сите во ситуација да ете се ние од наша страна се однесуваме совесно, значи сакаме да фрлиме тоа што сме порам за отпад, значи да. Значи за отпад кој што сме го направиле со намера да го фрлиме, нели да не наштетиме на околината, а немаме каде. Така што, нели, треба да се апелира, значи, да се, на некој начин, да се вложат средства, значи, повеќе канти, повеќе контейнери, а знаци треба, значи, треба да има, ајде да кажам, некој као, па може би заштитени делови, каде што воопшто не треба да ни да припари, значи, човек да речеме да со цел да не наштети. Казни може? Казни секако. Значи, да, бидејќи мислам дека тоа е добар начин да се научи пулката. Така што многу треба да се пази, да се обрне внимание. Мислам дека имаме наслови каде што стварно е потребно, значи, да се подигне тоа ниво на екосвест. И мислам дека треба многу да се поработи на таа тема, значи да се свати сериозно. И бидејќи, значи, природата многу ни дава и реално треба да ја почитуваме. Така што мислам дека треба да се поработи на тоа поле и се надевам дека ќе се измени тоа во иднина. Пред малку со уметницата го допревме и прашањето на оние според мене големи уништувачи на и противници на екологијата, големите фабрики што се наоѓаат се уште директно центарот на нашите градови. Какво е твоето мислење околу тоа? Да, за жал таа состојба екзистира веќе подолго време. Мислам дека
спасот е само драконски казни, значи и поголема иницијатива. Може би треба едноставно повеќе здружинија кои што, а да кажам, силно ќе удрат врз имиджот и врз целата таа корпоративна политика, в смисла на по-транспарентно изнесување на тие факти, дури со политика на црнување, значи, бидејќи тоа е стварно вон контрола и мислам дека колку и да не зависи од нас, значи од, или од, се зависи од властите, мислам дека треба максимум што можеме да направиме е да едноставно ете, и да исклучиме на протести или едноставно да бидеме гласни. Да, значи по-одлучни во целата таа тиранија која што они ја спроведуваат, реално. Што може да очекуваат луѓето што ќе дојдат на вашиот концерт? Епа вака, значи можам да ветам многу енергија, добра забава, значи обично нашиме настапи се, а да кажам, стварно фуриозни во стил на се даваме максимум, значи буквално си ги сваќаме настапите дека тоа е нешто кое што треба да се одработи, се пренесе порака, да бидејќи секоја песна си има порака и мислам дека ќе има добра зала, дефинитивно. Значи и за љубителите на тој жанр, а можеби и за нелјубителите е та шанса, значи да почнат да слушаат таа музика, така што ќе мислам дека ќе биде стварно добро. Рита Конеска е дипломиран уметник на УКИМ, конзервација и реставрација во класата на професор Антони Мазневски. Работела како фреско и иконосликарка на повеќе црковни објекти, учествувала на бројни меѓународни изложби во Вашингтон, Отава, Малме, Риека, а поставила и неколку самостојни изложби во разни изложбени центри во Скопје. Култура е одраз на ментална состојба на секој субјект. Култура е насловна страна на секое општество. Во кон паркот Сарај каде што снимаме денес. Слушнав дека со Дими разговарате за неколку проекти кои вклучуваат повеќе уметности, а во кои си самота вклучена. Ке можеш да ми кажеш повеќе околу некои од тие проекти? Па едниот проект е Времето. Од визуелен карактер, практично се поврзано со визуелна уметност.
изведувачка уметност, перформанси, арт, видеозаписи, сликарство, така. Во моментов како професионална окупација ти е учителствувањето како професорка по ликовно во основно училище. Да. Дали ова зашто зборувавме претходно се обидуваш да го да ги насочиш децата малку кон тоа дека секој треба да да флертува, би рекол, со уметноста, да, да си игра малку со уметноста, без разлика дали се чувствува во моментот како уметник или не. Па, точно. Целта ми е да се направи една, да се излезе та некоја стандард шема на ликовна култура и образование, и као нешто да се направи, пак колку да се направи. Туку се обидувам, значи, да ги вклучам ја ние деца, значи, кои што немаат таленти. Обично се инволвира само ние кои што имаат таленти и им се дава важност на нив, за жал. Не дека на нив не треба да им се обрна внимание и да не треба да се... Нели? Ама и оние кои што го немаат тој осет, развиено визуелната перцепција, да им се даат да се мотивираат и да им се даваат, како да кажам, нов тип на вежби, нов тип на игри. За... Много ме интересира, бидејќи и имате можност да се директно во судир со детските умови. Што мислите, како мислите дека е начинот на кој би можеле да ги насочиме децата кон она што би сакале да ги насочиме кон една вистинска длабока уметност, а не само нека површна турбо фолк уметност, да ја наречам? Мислам дека треба да се искористи она што постои како приоритет. Технологијата. Не може само визуелната уметност да помогне за тие да се освестат децава дека турбофокот не е уметност. Тука и другите уметности, оние кои што се бават со нив, значи треба да развијат некоја свест со нивните излагање. Зборувавме за природата како мотивација во уметноста, но за жал ситуацијата е дека живееме во општество кое не се грижи за природата околу себе. Тоа мотивира или демотивира? Па може да биде и предизвик за да се размислува како уметникот или младиот да прави уметност од ѓубре, да речем. Малце е комплексно тоа, ама може да биде и тоа, може да биде инспирација. Да тргнат от тоа, нели дека има многу отпад и дека со тој отпад може нешто да се прави. Сега ни светов е актуелно, значи има многу компанији кои што рециклираат на различен начин. Баш не сам гледав нешто рандом видео некој, со девојка млада која што прави од стара облека цигли. И двајцата се наоѓаме во еден близок круг во Скопје, живееме во близина. Јас сум од Драчево, а вие од 11 октомври, и живееме во близина на големи фабрики, што веројатно се и големи загадувачи. Повеќе ме интересира дали тоа ви влијае директно на квалитетот на живот тука. Па не само мене, ама да, не, значи не сакам многу да се замарам, ама така е, значи смета ми доаѓа да исчезнам од тој регион, да не се вратам никад. Да, ако го привршуваме при крај муаветот, што би можеле луѓето кои ќе дојдат во лакање на
вашата изложба да очекуват? Па да оживат. Да оживат, може да скиците, кои што мислам дека би било добро да се изложат. Тие са као потези, слободни потези, изведени во боја или во различна техника, као скица. Мислам дека може да предизвика некоја си позитивна имагинација, како да кажам. Тоа, тука нема ништо посебно друго кој што може да предизвика, освен уживање и нов видик на нешто. Што е нашата цел со правење на овие настани? Е одраз на ментална состојба на секој субјект. Култура е насловна страна на секое општество.